Карате, кикбокс, таебо, инсенити, зумба, високо опремена теретана се само дел од активностите кои ги нуди спортскиот центар Будо. Од крајот на минатиот месец, на локацијата во која клубот е сместен од март минатата година, позади Средното стручно училиште Коле Неделковски, започна поинтензивно со оваа збогатена програма. Во функција е салава која може слободно да ја видите. Сала која располага со 200 метри квадратни татами, кои моментално го користиме за следниве дисциплини. Значи, тука работиме карате, во моментов работат дечињата карате, имаме дисциплина кикбокс, дисциплина џит кундо, бразилско џиу-џицу, ММА, потоа имаме дисциплини за жени, таебо, инсенити и зумба. Кај дечињата интересот е конкретно за каратево. Имаме една солидна бројка од дваесетина дечиња моментално, пошто од пред колку има, десетина дена стартувавме со новата сезона 2015, пошто претходно беше зимски распуст. А уште поголем интерес има за групата кикбокс. Таму се, да речам, дечки од 15 годишна возраст најмладите, па до 45 години моментално, од 45 или 48 ни најстариот член. Таму имаме група негде од околу 40 членови во моментот. И исто така голем интерес има и за таебото. Имаме бројка негде од околу тридесетина жени. Нова група, прилично нова група ни е Инсинити, каде што функционира па негде околу пола година и таму имаме веќе интерес од петнаесетина членови. Каратето и кикбоксот во Велес се подолг период доста популарни, но и распространети. Останатите дисциплини пак добиваат на замав во последниве години, вели Стефановски. Голем е интересот и за бодибилдингот, кој во спортскиот центар Будо е дел од новата понуда. Имаме и теретана на 250 метри квадратни простор. Значи, дел каде што имаме, да спомнам, за жени и дел каде што функционира и за мажи и за жени. Тоа слободно, мислам, ќе го видите вие доле. Имаме дел каде што може да се користи за дечиња за време на тренинг, кога ќе дојдат родители кои нема каде да ги остават своите дечиња. Доле имаме дел кој сѐ уште не е готов, али се надевам до крајот на месецов ќе биде завршен тој дел. Ќе имаме игротека и имаме дел каде го користиме како кафетерија, дел од спортскиот центар, и во завршна фаза и сауна имаме дел од спортскиот центар, која ќе функционира од 8 часот наутро до 24 часот навечер, како што функционира и теретаната. На што сѐ можат да вежбаат љубителите на бодибилдингот овде во вашата теретана? Какви сѐ справи нудите? Па, според мене, мислам, тоа ќе можат и сите да го видат кои ќе дојдат овде. Теретаната располага со, мислам, сите комплет справи, почнувајќи од кардио, па сѐ останато, од лат машини, тежини, сѐ што е потребно за една добра современа теретана. Спортскиот центар Будо работи 16 часа на ден, од 8 часот наутро па сѐ до полноќ, со исклучок на недела. На пролет се очекува и овој ден да биде работен. Термините пак за сите дисциплини надвор од теретаната започнуваат од 18 часот.